Второ прскање против комарци на територија на цел југоисточен плански регион ќе се врши на 23 и 24 овој месец, соопштуваат од Центарот за развој на овој регион. Центарот за развој на југоисточниот плански регион во соработка со осумте општини во регионот организира второ авиотретирање против комарците за оваа година, со кое се предвидени две прскања на територија на југоисточниот плански регион со вкупна површина од 7542 хектари, се наведува во официјалното соопштение. Во Богданци, Валандово и Дојран, второто прскање е планирано да се изврши на 23 јули, вторник, во раните утрински часови, а во општините Струмица, Василево, Босилово, Ново Село и Конче планирано е второ прскање, кое ќе се врши на 24 јули, односно среда. Доколку временските услови не дозволат да се реализира прскањето, истото ќе се спроведе наредниот ден. Од Центарот за развој на југоисточниот плански регион ги информираат сопствениците на пчелни семејства да превземат соодветни мерки за заштита, односно да ги затворат истите во периодот на прскање.